Овој град го нарекуваат најопасен во светот. Витенум е град во Австралија, кој го нарекуваат најопасниот во светот, бидејќи само вдишување на воздухот во него е доволен да ве убие. Затоа бил напуштен и буквално избришан од мапата. Австралиските власти го избришале од мапата во обид да ги одвратат потенцијалните туристи оттаму. Последниот жител на градот се откажал од борбата за останување во мај годинава. До 2015 година ги имало само шест, но повеќе нема никој. Некогаш раздвижениот рударски град во регионот Пилбара се наоѓа во средината на најголемата контаминирана локација на јужната хемисфера. За време на врвот на развојот во 30-тите години на минатиот век, илјадници луѓе живееле таму. Земјата во Витенум била богата со син азбест и многу австралијци се преселиле таму за да најдат работа во рудниците. Во следните три децении тој бил рударски град, но овој начин на живот всушност го убивал локалното население. Рудниците на крајот биле затворени во 1966 година, бидејќи повеќе не биле профитабилни. Повеќе од 2000 работници и жители загинале во следните години како резултат на вдишување на смртоносните сини азбестни влакна. Воздухот и ден денеска е отровен, што ја принудило владата да урива згради, да ги затвори депониите за отпад во рудникот и целосно да го затвори градот. Земјата никогаш нема да биде безбедна за живеење на луѓе поради постојаниот ризик од азбест, но некои луѓе не можат да одолеат да ја посетат. Меѓу нив и бројни тиктокери кои сѐ уште се собираат во областа, обидувајќи се да снимат интересни содржини.